Во периодот кој што е пред нас повеќе ќе се посветиме за развој и за уредување на индустриска зона, со што ќе створиме услови за нови вработувања. За таа индустриска зона ќе направиме промоција дека по најповолни услови ќе може да инвестираат домашни и странски инвеститори. Во периодот што е пред нас, целосно ќе се посветиме на создавање услови за подобрување на социоекономската состојба во општина Македонска Каменица, со изнаоѓање на алтернативни извори на работни места и алтернативен економски развој за општината покрај рударството. Континуирано ќе продолжиме со разрешувањето на основните инфраструктурни и комунални проблеми, а приоритетно ќе се посветиме на формирање и уредување индустриска зона како еден од предусловите за економски просперитет на општина Македонска Каменица. За нејзина изградба е донесен детален урбанистички план, подготвена е развојна програма и во пролетниот период ќе имаме можност за инвестирање во индустриската зона под најповолни услови. Ја користам оваа прилика да кажам дека голем дел од инфраструктурата е завршена. Тоа што не е ќе се заврши, а во следниот период ќе се посветиме на развој на индустриската зона, на отварање на нови работни места, за која што е подготвена планска документација, подготвена е веќе проектна документација и со нашата активност планираме во летниот период да анимираме први инвеститори кои што ќе градат. Зона веќе имаме 10 парцели кои што се со различна површина, кои што ни се доделени од кое државно земјиште, кое што има можност веќе таму да се инвестира. Во текот на месец септември тие ќе бидат пуштени на јавно надавање, согласно, значи, законот по 1 евро од метар квадратен, додека комуналната и патната инфраструктура, значи, општина Македонска Каменица ќе ја среди целата, само доколку има интерес од определени инвеститори. На локална самоуправа правиме се што можеме за да створиме услови за отварање на нови работни места, имајќи во предвид дека во нашата општина имаме еден веќе индустриски капацитет силен, тоа е рудникот Сасово, кој што имаме директно или индиректно над 800 вработени. Сакаме да створиме и алтернативни услови за отварање на работни места. Значи, се надеваме дека со инвестициите на првите фабрики или првите оние кои што ќе инвестираат во индустриската зона, се надеваме дека ќе отвориме работни места и ќе го зголемиме интересот за младите и иднината да не ја бараат во Скопје или во западноевропските земји, туку да остануваат овде. Од основните цели на локалната самоуправа на Македонска Каменица е токму разработувањето на индустриската зона, што веќе тоа и почнува да се реализира. Една од основните задачи на кои што ќе се посветиме во 2015 година ќе биде една или неколку нови инвестиции во индустриската зона, со што ќе створиме можност за отварање на нови алтернативни работни места. Со самото ставање во функција на оваа зона ќе се зголеми бројот на нови работни места, со што нема да има толку многу миграција на младината во поголемите градови. Имаме финансиски средства за уредување на индустриската зона, заради тоа што планираме во периодот кој што е пред нас да направиме парцели кои што ќе бидат целосно израмнети, со завршени земјени работи, завршени на определена кота и заградени, за да можеме на инвеститорите да им подготвиме практично готов простор од каде што ќе можат да започнат еве со изградба на определени објекти, заради тоа што ние донесовме планска документација, но тој простор не е целосно уреден со инфраструктура, патна, електрична и слично, и гледаме дека не предизвикува огромен интерес кај инвеститорите кога е во ваква состојба, па планираме во 2016 година неколку од државните парцели да ги подготвиме целосно и да бидат обележени и обградени со пристапен пат, со електрика, да можеме да им ги понудиме на инвеститорите. Планираме еве финанси